На својата последна пресконференција, градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски сподели информација со граѓаните во однос на проституција на јавен простор, која, како што вели, за него е многу вознемирувачка. Исто така, минатата недела имавме средба со делегација на незадоволни граѓани кои живеат во Чешелот. Исто и така и тие реагираат на неподносливите услови за живеење во текот на ноќните часови кои ги предизвикуваат незадоволните коцкари кои ги користат машините во казината кои се наоѓаат во поранешната стоковна куќа. Беше изнесено дека дури има и проституција на јавен простор, што за мене беше вознемирувачка информација. Градоначалникот Коцевски дополни дека поради овој повод се обратиле во МВР да прават поголеми контроли во ноќните часови, посебни контроли на локациите каде што има масовно собирање пред се на млади лица. До раните утрински часови беше изнесено дека дури до 5 наутро се собираат и галамат, што ги спречува граѓаните да се одморат за следниот работен ден.